почитувани корисници, инвеститори, почитувани акционери. 2023 за Телеком беше година на успех и консистентен раст и покрај предизвиците на македонската економија. Работевме во услови на бавен економски развој и инфлација која остана на релативно високо ниво. Нашето успешно работење е резултат на стратегијата во чиј фокус е мрежата и новите технологии за најдобро корисничко искуство. Ова не издвојува на пазарот и токму ова го препознаваат корисниците. Подеднакво сме посветени на ширењето и развојот на оптичката и 5G мрежа и напорно работиме на заедничката дигитална иднина. Во 2023 нашето технолошко лидерство доби и своја официјална потврда преку престижното признание на УКЛА за најдобра мрежа. Ова интернационално признание им се доделува на оператори со исклучителни перформанси, врз основа на тестови од корисниците. Со оваа награда и де факто потврдивме дека имаме најдобрата мобилна мрежа, мрежа со супериорна брзина, најголемо покривање и најдобар квалитет. Дополнително, потврда за супериорноста на нашата мрежа добивме и од Агенцијата за електронски комуникации. Според мерењето за квалитет, нашата мрежа има највисок резултат за вкупен мрежен перформанс. Во време на технолошка експанзија, нашата цел е да овозможиме широк пристап и да ги поврземе сите со се што им е важно на наједноставен начин. Посветени им сме да ја предводиме дигиталната трансформација на бизнисите, институциите и општеството воопшто. Затоа, постојано го трансформираме нашето работење и креираме едноставни услуги и дигитални кориснички алатки. Но ние одиме и чекор понатаму. Нашата цел е да понудиме повеќе од телекомуникациски услуги и да ја користиме технологијата за да отвориме нов свет на искуства за корисниците. Затоа ја воведовме Magenta Moments, дигиталната програма за наградување и поволности за корисниците. Со ваквата стратегија во 2023 остваривме вкупни приходи од 195 милиони евра и имаме раст од 1,1% во однос на минатата година. Поголем дел од приходите беа остварени во мобилниот сегмент со раст од 4,3%, додека во фиксниот сегмент пак приходите порасна за 3,5%. Остваривме EBITDA од 83 милиони евра, што е зголемување за 11%. Нето добивката пак според локалните сметководствени стандарди изнесува 36 милиони евра, односно е зголемена за скоро 33%. Ваквото двоцифрено зголемување не е забележано во последните неколку години, за што сме особено горди. Нашето успешно работење придонесе и за раст на дивидендата по акција од 33% споредено со минатата година. Воедно, дивидендниот принос од нашите акции изнесува над 6%. Ова е потврда дека нашата стратегија и технолошко визионерство оди во вистинската насока и е препознаено од корисниците. Токму затоа, ние континуирано инвестираме во инфраструктура. Вкупните капитални инвестиции во 2023 година се околу 43 милиони евра или приближно 52% од остварената ебита. Но раст не се бележи само во финансиските бројки. Нашиот успех се мери и со зголемувањето на базата на корисници во сите три фокусни сегменти – постпејд, широкопојасен интернет и телевизија. Крајот на 2023-та, бројот на корисници на мобилна телефонија е повисок за 1%, а раст имаме и во бројот на корисници на дигитална телевизија од 1,8%. Стратегијата на ширење на оптичката мрежа придонесе за зголемување на бројот на пристапи до оптика од дури 14%. Имаме значителна предност на пазарот заради понудата на Magenta 1 пакетот на конвергирани услуги, кој останува главна понуда за приватни деловни корисници. Особено сме горди и на континуирано високиот индекс за најдобро корисничко искуство, ТРИМ, по кое сме број 1 во Македонија со години наназад. А позади успешната приказна, стои Телеком тимот, кој ги поставува на високите стандарди за квалитет и иновација за корисниците. И не застануваме овде. Резултатите од 2023 се одлична стартна позиција за наредните години. Веруваме дека дигиталното општество треба да обезбеди еднаков пристап за сите.
Токму затоа постојано инвестираме и ја надградуваме мрежната инфраструктура со најнови технологии, дури и на најнепристапните места. Ние сме свесни за очекувањата на пазарот и нашата улога да ја забрзаме дигитализацијата и да понудиме нови и иновативни решенија. Затоа ќе имаме фокус на неколку столба. Градење на најдобрата мрежа со најнови технологии. Во мобилната фокусот и понатаму останува на 5G, каде веќе имаме покривање од 85% и гигабитни брзини во повеќето градови. Во фиксната ќе продолжиме да ја шириме оптичката мрежа и да употребуваме алтернативни технологии за да обезбедиме најквалитетна услуга. Услугите во домот ќе бидат на сосема ново ниво со новата Магента телевизија. Исто така, ќе понудиме и одлични услуги во пакетот за конвергентни услуги Магента 1. Преку иновативни ИКТ решенија ќе продолжиме пошироко да ги отвараме областите на паметен град, телемедицина и сајбербезбедност. И секако, да обезбедиме повисоко ниво на корисничко искуство преку програми за дополнителна вредност за корисникот како Магента Moments. Остануваме посветени на одржливите практики преку грижата за животната средина. Воведуваме одржливи продукти, уреди и решенија. Целосно сме CO2 неутрални, а преку циркуларната економија уште повеќе ќе се посветиме на намалување на електронскиот отпад. Цврсто веруваме дека дигиталната иднина им припаѓа на сите. Затоа и во иднина ќе работиме на намалување на дигиталниот јас и ќе се бориме против говорот на омраза на интернет. Стратегијата е јасно зацртана и долгорочна. Да бидеме водечки дигитален оператор кој се залага за заедничка одржлива иднина. Ви благодарам. Thank you.